Граѓани, дојдовте во уште едно ново издание на наша сцена. И оваа наша сцена подготвивме доста интересен материјал со цел да го задржиме вашето внимание. Накратко, имаме дел од интервјуто со добропознатиот Јоко Јович, кој што неодамна снимаше видеозапис наменет за Велик ден. А секако го имаме и разговорот со ресенчанецот Ташко Канафиловски. Гледајте не! Вие сте со новото издание на наша сцена. И во овие јануарски денови започнаа реализираните планови околу снимањата на нашите добропознати музички имиња и нивните видеозаписи. Токму таков видеозапис во изминатиот период изготви Јоко Јович, кој што на големо се подготвува за неговата голема австралиска турнеја. Она што е карактеристично, во неговиот видеозапис се јавуваат неговото семејство, односно сопругата и трите дечиња заедно со својата мајка. А низ разговорот, Јоко открива многу повеќе детали за неговиот најнов видеозапис, кој што носи наслов за Велик ден. Драги мои, екипата на Интеви овој пат се наоѓа во прекрасниот дом на Јоко и Ивана Јович. Најпрво добро вечер. Добро вечер, јасно. Добро вечер. Поводот за нашето гостување во вашиот дом е снимањето на најновиот спот на Јоко за песната за Велик ден. Како помина снимањето денес? Па денес снимањето помина како и секој пат, возбудливо, со убави емоции, на природен начин се потрудивме, еве јас и моето семејство, мора да признам, моето семејство се вметнати сите во овој спот, така да се потрудивме максимално со сите наши емоции, со сите наши добри мислења за овој спот да искочи во најдобар ред и се надевам дека на публиката ќе се допада. На кои локации се снимаше? Па, вака, се снимаше на повеќе локации, кај нас дома, кај баба ми дома, устари баба ми, јас така си ја викам, баба ми, тоа е на мојата сопруга баба, и во уште една куќа, кај едни комши наши. Мора да потенцираме дека твоето семејство за прв пат се појавува во некој од твоите спотови. Ивана, како си помина за прв пат? Мене ми беше многу возбудливо, воедно и многу природно, затоа што беше во мој секојдневни услови, не мораше да глумам, тоа е нешто што секој ден не се случува природно. Интересно. Јас сум сигурна дека ќе им се допадне на нашите гледачи и мислам дека нема да остане никој рамнодушен на оваа песна. Чие дело е песната, Јоко? Дело, музика моја, се појавувам како автор на музиката јас. Текстот е на Александар Стефановски, аранжманот на Дамир Имери. Што се одлучи да снимиш една ваква убава песна, печалбарска? Па, ова се моменти кои што ќе кажам не секогаш извираат. Ова е момент кога моето другарче Александар ми се јави и ми вели: Јоко, јас имам еден преубав текст кој што навистина само тебе те пронаѓам во текстот. Тоа беше момент можеби 12 по полнок и можеби повеќе, и еден можеби да било. Јас во моментот кога го прочитав текстот, станав и ја искомпонирав, мислам дека до Сабајле до кај 5-6 јас веќе песната ја направив. Кои се твоите очекувања? По моите очекувања се дека песната ќе биде доста добро прифатена, барем јас така мислам, и на сите ќе им се допадне. Верувам дека ќе се допадне, затоа што има една посебна тежина песната и една посебна вистина во песната. Тоа е навистина голема вистина, сите нашинци кои што се надвор од Македонија, кои што не се за жал за празниците во Македонија, као што се спомнува во песната за Велик ден, секој сака да биде со своите најблиски барем на тој ден. Јас имав можност да присуствувам на снимањето, навистина ми беше мило и интересно, можам да кажам, а веќе кога ќе излезе крајниот резултат ќе биде уште поубаво. Сигурно сум во тоа. Ивана, како е да се живее со Јоко? Возбудливо. Да, Јоко е многу интересен сопруг, многу зафатан сопруг, меѓутоа и покрај неговото ангажирање околу неговата кариера, он секогаш наоѓа време за сите нас. Знаеме дека. Јас на вистина сум изненаден,
така сопругата, дали ме фали секад? И секогаш. Ама и тие фали затоа што во повеќе наврати во неколку интервјуа за нашата телевизија Гјоко ја потенцира поддршката од Ивана. Да, секогаш тоа го велам дека е така, затоа што навистина Ивана ми помага, не да кажам најмногу, но ќе кажам, најмногу ми помага секогаш и без низината помош јас никогаш не би можел да стигнам до овде кај што сум. И сите мои проекти, сите мои песни, спотови не би изгледале така да не е Иван. Затоа што најголемата верба ја има во нес. Јас морам да ја пофалам, имаш навистина прекрасна сопруга. Сите знаеме дека Гјоко е презафатен со настапи, како во нашата зима, така и надвор од неа. Но кога е слободен, кога е дома, што правите најчесто? Во слободно време, како го користите со семејството? Кога е дома, најчесто свири и сите околу него пеат. Ама наоѓа време и да прошетаме заедно. На шопинг одиме, одиме заедно на шопинг, да. Се трудиме така, да. Искрено, тоа е нашиот секојдневен живот. Се будиме, Ивана ќе направи кафе, ќе пиеме кафе, ќе доручкуваме, после тоа следува моментот, одам на клавир, пеа малку со дечињава, дали сам, дали со дечињава, тоа е секојдневно. И во прво слободно време, после тоа пеење што ќе испееме сите заедно, одиме, дали ќе идеме на шопинг, дали ќе идеме на ручек негде, но се случува тоа доста пати. Кафето, доручекот и шопингот најубавото време заедно. Имате три прекрасни дечиња, Теодора, Михаел и Јоан. Така е, од денешното дружење јас можев да забележам дека сите имаат многу убави, многу убав глас. И Теодора, и Михаел, двајцата посебно поголемите, но и малото цело време со микрофонот игра и си пее. Дали може би Гјоко некој ќе ги наследи твоите джегори? Што мислиш? Вака. Јас мора да признам дека Теодора ми е потполно, значи, тотален слухиста, исто така и Михаил. Јоан е веќе 2,5 години и покажува огромни амбиции кон музиката. Јас мислам дека кај Јоан се случува од сабајле, неговиот ден пак почнува вака. Се буди, телефонот го зима, го поврзува со телевизија и цел ден он тука игра и пее. Така поминува неговиот, буквално секој ден. Јас мислам ќе имате тројца. Тројца, за сигурност. Да. Пред известно време и снимивте нешто со твоја декерка? Па да, снимаме еден кавер, кој што сега моментално може да кажам дека е као хит на Словена Ципеле, добро позната на публиката, барем кај што гостувам, знам дека ја знаат. Така да за многу брзо време ќе испадне и тој кавер кој што ќе се појави и мојата керкичка Теодора, таму кај што пее и мора да признам дека и да ја пофалам инзворедно опеа. Навистина. Ке ја слушнеме и ние, и јас сум сигурна дека ќе уживаме. Пред известно време го промовираше и твојот спот. Колку си задоволен? Па вака, јас дали сум задоволен од тој албум? Јас сум презадоволен, кај што искрено наснимив само два спота за 1001 ноќ и Корени. Сега во очекување и други 4 спота, се не знам кога тие ќе бидат, но во најбрзо време мислам дека за недела две би требало, тоа веќе договорот направен во Бугарија, се снимаат тие 4 видеозаписи. Едниот, како што реков, за 2, максимум 3 недели пред одам за Австралија, тоа би требало да биде готов на еден од 4 песни, затоа што навистина немаме ни време, ни... Ако јас навистина земам да ги снимам сите спотови за сите песни, јас нема да имам време воопшто за моето семејство. За скоро време патувате за Австралија, на новата австралијска турнија? Да, заминуваме сега на, мислам, 3 или 4 февруари, тамо сме до 30 март, така да воедно да си ги поздравам сите во Австралија, се гледаме за скоро и ќе пееме, ќе се забавуваме на нашите концерти, како и секогаш. Репертоарот е сигурно подготвен, така? Дали ќе има некој новитет, дали ќе внесете некој новитет за тамошната публика? Видете, вака, секогаш ние внесуваме новитети, но внесуваме и новитети на
нашиот однос таму кон публиката, значи зборам на, на нашите амбиенти, како ќе се одвиваат таму. Сега нешто имаме специјално, нешто смислено за нашата публика да може поинаку да ужива. Кога бевме, пример, пред ова веќе ни е пет или шести пат во Австралија, првиот и вториот, третиот пат идевме со Зурла, Зурла, Гајда и Тапан. Сега нешто мора да кажам дека е нешто сасвим различно и ќе биде тоа, ќе останам тоа, нема да ја откривам тајната, тоа ќе се види на самиот концерт. Изненадување за нашите гледачи кои ќе ги посетат вашите концерти. Дали подготвуваш или размислуваш за повраќањето од Австралија за некои нови народни песни? Па, вака, јас веќе работам на една многу интересна песна, која што мислам и се надевам дека пред да одам на Австралија, барем и таа песна ќе се насними спотот. Веќе песната 90% во студио е готова. Уште нешто треба да се досвири и да биде навистина до крајна цел. Но за спотот мислам дека ќе стигнам, но не можам да кажам да, затоа што оставам на времето. Времето да си го покаже своето. Не знам дали ќе најдам време, затоа што, нели, како што реков, имам спотови кои што треба да се работат во Бугарија и сакам навистина и таа песна ќе биде насловена Стојне на Чорбаджи Стојана, тоа е баш ќе биде македонска песна со македонски манири, ептен, мене навистина ептен многу ми се сви. Така да или ќе биде пред Австралија, или ќе биде после Австралија, или се надевам ќе биде пред Австралија. Но сепак имаме и нова песна. Убава песна се разбира. Кажавме за дечињата дека убаво пеат, но дали твојата сопруга убаво пее? Другата сопругата пее изворедно добро, но сестра ми да запее. Секогаш и кога ќе застанам од страна и ја слушам, си има навистина една убава боја, има убави има убави фигури, има убави фигури, но кога ќе кажам имам чај да запеам, никогаш не ќе да запее пред мене сестра ми. Ако не пее, сепак таа ти е најголемата подршка секако во твојот живот. Јас ви благодарам што одвоивте време да кажете збор два за нашите гледачи. Навистина бевте прекрасни домаќини, можам да кажам. Ѓоко, ти посакувам успешна турнија и секако овој спот да биде одлично прифатен од јавноста и песната. Благодарам на вашата соработка, пред се да се заблагодарам на целата ваша, на целиот ваш тим на ИНТВ и мора да покажам чист респект и почит кон вас затоа што сте луѓе што навистина треба човек да ги почитува. Благодарам. Ивана, што ќе кажеш? Јас ви се заблагодарувам на вас како тим од ИНТВ телевизија. Навистина сте вие прекрасни соработници. А на гледачите, на сите од Австралија им порачувам 2 месеци да ми го чуваат супругот. Благодарам уште еднаш на двајцата. Мина тешнала, долго време, майка си.
sretna, ne si legnala. Put na sliki moji gleda, eh parite, što mi vredat, koga mnučinja ne ja videle. Stara iz prozor gleda, skoro se ko ide. Eve ja si stignam doma, baš za velik den. Vnuci gleda sol zironi i gipak muva. Moji čeda porasnale vod tugi. Si gleda sol zironi i kipak duva, moji čeda porasnale votugi. Tugi na kosin džir teška, mina težna srekna, ne si legnala. Put na sliki moji gleda, eh parite, što mi vredat, koga vnučinja ne ja videle. Ако минатата година ја заокружи со нов албум, оваа година се подготвува на големо за својата свадба. Станува збор за момчето кое ни доаѓа од Дресен, Ташко Карамфиловски, кој што заедно со својата избраница вереница Мартина, оваа година ќе го оствара својот сон и ќе стапат во брак. Помеѓу другото, Ташко низ разговорот открива и бројни новитети и дуетски песни кои што ги најавува за овој период. Повеќе од разговорот со Ташко Карамфиловски. Читувани гледачи, добро ми дојдовте во уште едно ново издание на музичката неделна емисија «Наша сцена». А посебно ни е драго што токму денеска во оваа наша сцена го имаме нашиот многу драг музички соработник и постојан гостин во нашето студио, во нашата продукција, Ташко Карамфиловски. Ташко, добро ми дојде. Добро ве најдов и да ви се заблагодарам што во ова нова година прв пат сум ваш гостин и да ги поздравам сите гледачи на Интим телевизија. Так. Некако интензивно се дружевме и изминатата година, так. Оставивме трајни белези, што би се рекло, так. Видеозаписи кои што навистина оставаат длабоки траги и понатака кај сите наши слушатели и гледачи. Се дружевме и за новогодишното издание, па сега е во редно е да започнеме и оваа година музичката соработка. Ајде ве, како поминаа празниците, не се многу далеку, се уште сме месец јануари, но сепак. Па пред се да се напомош празници по празници, так. Навистина поминавме прекрасно. Новогодишните празници, дочекот на новата година ја помина во Гетебург, во Шведска. Потоа се вратив за Божикна, како што носи редот за таа Божикна трпеза да бидам дома, кај да си за Божик и дома да си. Па после тоа имав неколку свирки, па да речам за Свети Јован. Е па сега малце ќе одмориме. Така. Беше напорен периодот, так. Некако си редовен гостин во Шведска, во Гетебург. Так. Мислам дека заедно бевте со твојата сопруга една, да, таму, заедно, па како заедно поминаете бевме, таму? Беше прекрасно, настав. Благодарение на сите кои навистина не пречекаа прекрасно. Па ете, стекнавме што се вика и повеќе пријатели таму. Ги поздравувам сите кои не гледаат, кои гледаат ова прекрасна емисија, а доста е гледана во Шведска, во Малме, во Гетебург, во Трелеборг и така натаму. Така.
Често си таму, значи, со бројни настапи, текана те повикуваат. Има ли таму голем број на македонци и на која музика повеќе се забавуваат? Што е она што го пласираш пред таможната публика? Па, значи, сум чест гостин. Не сакам да кажам дека самиот не се наметвам како што... Так. Но сепак те бараат, така, баран си, те викаат. Така, сум доста баран таму. Да. Претежно ја негуваме нашата македонска музика. Има исклучоци каде што има желби на друга музика од соседството. Меѓутоа тоа е во мал број и се надевам дека нонстоп се задоволни нашите гости таму кои присуствуваат. Па се надевам дека и од мене се задоволни што ете толку пати веќе сум гостин, околу 20 и некој пат сум шведска, данска гостин таму. Оно што можеме да го погледнеме од фотографиите се навистина преполни места, да. Преполни сали каде да, што настапувате. Има луѓе. Доста онолку колку што се потребни, да речам, за една вистина да се направи на македонска забава. Так. Доста пати доаѓаат и Срби, но меѓутоа тоа е мал број. Сепак македонците секаде не има и секаде сме гостопримливи. Так. По која песна најчесто те препознаваат? Која песна твоја ја бараат? Па веќе најповеќе можам да извам до 101 која навистина стана и ме воздигна. Таа една песна прекрасна од Борче Нечовски, меѓутоа ете веќе луѓето почнаа да ме препознаваат и малите дечиња кога шетаме некогаш вика еј она шепа е 101. И навистина ми е драго многу и покрај таа не тагува лично моме, па еве сега дојди ми љубице достигна доста позитивност да речам кај луѓето. Так. Во неврзаниот разговор пред да се вклучат камерите, напоменавме и австралиска турнеја која што сепак не даде плод, не успеа да отидеш, зошто да. Поради кои причини? Па требаше да пеам на свадба кај Пеца Георгиевски, ако ме гледа, поздрав так. И до него, многу му се заблагодарувам. Тоа беше на 3 февруари требаше да пеам, а на 10 февруари требаше да имам концерт во Сиднеј, но меѓутоа ништо од тоа. Се надевам дека ќе имаме можност во наредна прилика да бидеме таму, да се дружиме со нашинците, па ете, бев одбијан, визата ми одбија. Не знам од кој причини, меѓутоа продолжуваме понатаму. Не можеш ли кому да интервенира тука? Па, ингеренции некои? Па не сакав да инсистирам, так, сакам так. И него да го поздравам. Так. Доста ми поможе и тој во таа работа. Так. Но меѓутоа кога нешто не бива, сосила не бива. Ние викаме не беше за да биде. Така, ќе има следна прилика, така, може би така. И повеќе и подолга турнеја. Така, така, ама так. Баш ми е многу кејф што навистина имаа желба да ме слушнат и мене во Австралија. Значи барам се и таму, да речемо другата страна на континентот. Так, так. Так. Што е она што е ново на музички план кај тебе сега во моментов? Па ново спремам сега една добра песна во дует со една моја пријателка, едно добро чупенце од Шведска, од Хелсинборг, Мартина се вика. Навистина тематиката е многу добра. Ја прави Борче Нечовски. Се надевам дека ќе биде нешто многу добро. Како произлезе иницијативата ете за таква дуетска песна, како се пронајдете со Мартина? Да ти кажам, Мартина ме бендисваше многу како пе, има прекрасен глас, а она што ќе го отпее навистина е отпеано. И сака фете малце така да смена малце да имам и со неа една песна. Не дека не сакам и со други, ќе има прилика, ќе слушнат и гледачите и друг дует со друга колешка од естрадата. Но меѓутоа тоа малце ќе биде понатам. Так, так. Што понатака, нови песни, так. Може би соло песни так, на повидок? Да, ќе има и соло песни, тоа ќе биде, да речам, кај летниот период, ова ќе го снимам пред летото, ова песна ќе биде снимена, но меѓутоа и во летото ќе има и други хитови. Изминатата година имаше и нов албум. Да. Колку си задоволен од него, од неговата слушаност, неговата бараност? Премногу сум задоволен, а навистина тоа беше шо албум кој навистина почна да ме воздига. Баран е доста, да речам, шведска, да, скандинавијата да кажам, и тука. Има луѓе кои навистина ме обожават и сака да ме слушат. Да. Поготово да речам од мојот крај, преспанскиот крај, и идат ми бараат седиња и навистина песните ги знаат. Повеќето ги знаат, што за мене е голем плюс. Така. Навистина, со оглед на тоа што доаѓаш од преспанскиот крај, но малечко место, да речеме, Ресенско преспанскиот крај, колку е
ете музиката таму слушана, македонската музика, колку си баран таму на настапи. Можам да кажам мало, но прекрасно место, секој си го фали своето, пардон. Но меѓутоа јас можам за ресени за преспа да кажам све најубаво. Доста сум баран, значи премногу сум баран во преспанскиот крај. И навистина поние да речам празнични денови каде што се на манастири на едно на друго, фамилиарни веселби доста имам кај моите ресенчани преспани да ги речам. Сум доста подржан од моите преспани. Тоа е голем плюс за мене. Така, настапува заедно предпоставувам со некоја група. Да, бев како член неколку месеци со групата Персиди од Ресен, навистина тоа е за Преспа и преспанскиот крај бренд на група која е доста барана, доста се фини дечките, голем поздрав до нив, значи се работи за една група која е навистина премногу барана во преспанскиот крај и се вика нема свадба ако нема свадба ако не се Персиди на свадбата да свира. Поминавме супер, баш сега еве минатиот викенд имав со нив соработка, ги поздравувам уште еднаш. Се надевам дека и тие се задоволни од мене. И ќе продолжи со работката и понатаму. Предлагам да направиме кратка музичка пауза и потоа се вратиме за разговор. Samo malku da te
Ете ни повторно назад, после овие прекрасни музички звуци. Ташко, ова е ново од тебе, Ех да можам. Така, ова е песна која се наоѓа на вториот албум. Така. Песна е на Славко Ристевски од Прилеп. Така. И на господин Дамески, исто така, негов текст. Една прекрасна песна, тоа стана еден муаве, да речам, кога ние што викаме. Случајно Славко се го снима вториот албум и ми викава, имам една прекрасна песна, сакам да ја да обработаш, баш ти лежи на твојот глас. Нема проблем, викам, баш сакам да ја слушнам. И на вистина, кога ја слушнам, се работи за една многу добра песна, ке имат гледачите можност да ја слушат и се надевам дека ќе му се венди се. Секако, да. Кога сме веќе кај песните, кај дуетската песна, ете напомена со Мартина од Шведска, може ли да очекува публиката дуетска песна со твојот кум, со оглед на тоа што Благојче Стојановски туше веќе ти е кум, веќе сте во кумско сродство, да кажам, па може ли да очекуваме некој си бум од вас двајцата, навистина станува збор со прекрасни вокали? Така, секако се, значи се има паднато муабед на таа тема. Јас го сакам и го почитувам премногу мојот кум, туше кој навистина имам во неколку прилики кажано, за денес јас тоа што сум е главна иницијатива туше и инпродукција. Така. Токму затоа и напоменав дали ургираше кумот за Австралија одење, но сепак има следни прилики. Имаше голема желба за да бидам, меѓутоа кога му кажав дека нема, да она навистина се разочара. Меѓутоа вика, не бери гајле, ќе одиме понатаму. Следна турнеја, така. Како испадна иницијативата еве да го покани за кум? Па значи може би родното место што потекнувате. Покрај родното место, значи немаше човек други кој навистина јас почнав да пловам по тие води, како секој пејач имаше сопки. Така и јас, што е навистина нормално. Имав доста сопки, знаеш, имав доста свирки. Па зошто да е ташко, зошто да е она? По мало место се случуваат повеќе работи, ги знаеме. Но меѓутоа туше беше еден и единствен кој навистина вика, брат, мора да пловиш и мора да го достигнеш, мора да има и падови. Во секоја работа како и ова, мора да има падови. Но меѓутоа вика, терај понатаму, јас седам за тебе. И тој беше причинител што навистина со вашата продукција почнав да работам. И премногу му благодарам, немав да му возвратам на друг начин нешто, затоа си окладов крст на мојата фамилија, на мојата куќа. Одлично, многу убаво кажано. Докаде се подготовките оваа година? Значи, те очекува еден поголем настан, да кажам, од сите твои досегашни настани и настапи. Значи, се спремате на големо со твојата избраничка Мартина за свадбата, свадбената церемонија, па ајде нешто повеќе публиката да достане околу тоа. Веќе деновите и месеците си поминуваат околу тоа. Свадбата, ќе кажам, дека ми е на 18 мај, ќе имам доста гости од диаспората, од естрадата, од мојот роден крај, роднини и пријатели, каде што и вашата продукција ќе биде присутна на мојата свадба. Па веќе сега, ете реков малце да одморам, веќе се наближува денот и мораме околу подготовките да ги решиме тие работи. Јас мислев дека е многу едноставно, дека ќе помини се така, ама малце се... Сложени работи. Е така малце, поинакви се работи. Ке отпееш до 101 на свадба? Обавезно, значи и музиката која ќе ми свири е... Доста ја сака таа песна и нон-стоп ја свират, баш ми е мило. И заедно со нив ќе отпеам 101. На некој начин представува лична карта таа песна? Така, таа е покрај Убајни Преспански, кога бев на фестивал, како што кажав, 101 веќе се издвоил. Да направим повторно пауза, ќе слушнеме Горди Македонци, че нам беше? Да, лични момци македонци. Така, воре, ај. Thank you.
žena. Srećata mene mi je daleko, tuja tugina. Pečal vrmo me mori, ja zavidam, pada se žena. Еден и повторно назад, после оваа прекрасна музичка нумера, посветена за сите лични момци македонци, нешто што ни представува посебна знаменитост во нашата земја и специфика. Ташко, што во поглед на нови песни, на нови албуми, на нови снимања, видеозаписи, еве кажавме, соработката продолжува? Секако дека продолжува, тоа сакав и да го кажам, дека веќе на пролет ќе снимиме свин продукција, уште два спотови. Так. Кои беа планирани, но меѓутоа до оправдани причини нешто мораше да се одложи. Секако дека ќе има нови песни, се додека, мислам, сакам да творам и да правам песни, се додека сум жив, бидејќи музиката е едноставно нешто што ме исполнува, нешто што ме храни како мене, така и сите гледачи се надевам, бидејќи без музика не може ништо. Така, доаѓаш од Преспанскиот регион, како што кажавме. Има ли таму автентична музика, која што одредени песни, кои што се пееле во минатото, а си посакал да ги препееш, да ги донесиш во малку понов аранжман и да останат во понатамошна вредност од помладата популација? Па секако дека да, Распеани Ресенчани беа еден голем белек на Ресен, ги знаат и старо и младо, и тие ќе живеат уште многу, многу години. Се додека живе музиката, бидејќи направија премногу убави песни, како што е Пара бери киселец, Три години болен лежам, значи песни кои Распеани Ресенчани ги оставиле и ќе живеат уште многу години. Да. Си добил ли идеја да препееш некоја? Да, веќе имав, смешто минав крај Раската градина. Низ албумот, имав, да. И на првиот албум, Пролет дојде и пиленце, таа е песна на Распеани Ресенчани. И се надевам дека сакам во иднина да направам заедно, доколку сме во можност со групата Персиди, да направиме нешто што да ги препееме тие песни за да оживеат уште повеќе. Да, да останат и понатака. Така, има доста интересни песни на вистина од Распеани Ресенчани. Така. И многу сме горди што тие постоеле и Ресен го воздигнале на тоа што е сега. Така, се живели од музика во нашата земја? Па, сега да кажам како што се овие времења малце тешки, морам да признам, за сите.
не можам да се жалам дека не се живе, меѓутоа нема некој голем луксус да речам, меѓутоа фала му на Господ секогаш викам, лево да се вади како што викаме ние музичарите и се надевам добро, не е лошо. Така. Што повеќе преферираш? Може би зимски одмор или летен одмор, или па може би и двете? Како се одмараш? Да ти кажам, зимата се одморам доста. Так. Ја сакам доста зимата, бидејќи ете малце сме порастеретени. Летниот период одиме на одмор, секако. Но меѓутоа, морам да кажам дека сум веќе секојдневно зафатен, ангажиран. И ми останува само тие десетина дена кои ги користиме заедно со мојата сопруга, да речам Вереница, да, што одиме на одмор. Так. Иначе зимата ни е малце по... по-опуштена. Е, морам да прашам сега, каде ме дениот месец, со оглед на тоа што мај месец е свадбата, веднаш потоа почнуваат летните денови. Ке имате ли меден месец? Ајде нешто да откриеме малце повеќе. Па, доколку можеме, се надевам дека ќе биде некаде. Нема да биде нешто, Бог знае што, но сакаме малце така, ете, да се одморим од обврските. Навистина, големи обврски се и пред се сакам после тоа, барем неколку денови да одморим. Така, колку Мартина има разбирање околу работава која што ја работаш и дали добиваш поддршка од неа? Значи, Мартина е една личност, морам да кажам, која ме поддржува во се, заедно со моите родители. Значи, тие тројца ми се се мене. Так. Морам да кажам, бидејќи ме поддржуваат во се, прави го ова, прави го она, вака. Она што сакам да го правам, се моја позадина. Мартина има големо разбирање, да речем, околу оваа работа, бидејќи јас нон-стоп сум отсутен, излезен, так, отсутен, да, работам со, да, со жени и со све, да, и мора да ме свати како ми е, бидејќи ја и таа самата гледа дека едноставно ова ни е едното што, нештото што можеме да живееме во иднина. Покрај тоа што јас сум магистер на право, но меѓутоа, ете како што оди ситуацијата, работата е малце тешка и ова го работам со душа и со срце. Одбра повеќе музика. Так. Поголема љубов најде во музиката, секако, може би. Секако, секако. Секогаш расположен и да, со луѓе ми е прекрасно, на вистина. Так, работиш едноставно работата која те исполнува, да, која да, те прави среќен. Секако, так, секако. Тешко ми преостанува да ви посакам се на јубаво, понатака. Секако ние ќе се видиме повторно. Секако. Ке бидеме тука присутни за големата свадбена церемонија. Так. Но, сепак, остануваме и понатака во добра и позитивна соработка и секој е добро. Секако ви благодарам уште еднаш што ме повикавте да бидам ваш гостин, да речам тука сум како дома и пред се сакам да ги поздравам сите гледачи во диаспората и кај нас и да му посвакам се на јубав. Така. Исто и на вас. Благодарим уште еднаш. И после сите овие бројни информации кои што ги подготвивме во оваа наша сцена, верувам дека успеавме да го задржиме вашето внимание до самиот крај. Доколку е тоа така, повторна средба ќе ви закажеме за точно 7 дена. Благодарност до бутиците ми Сара од Струга, кои што се погрижија за мојот изглед и секако благодарност до салонот за мебел Зенета од Охрид. Довидување!